Само тројца професори држат настава на 102 ученици албанци во средното училиште Кочо Рацин во Велес, а сите останати предмети ги следат на македонски јазик. Според управата на училиштето, учениците од прва и втора година имаат само двајца професори албанци, а за другите предмети наставата ја држат професори македонци. За учениците од трета и четврта година има само еден професор албанец. Управата на училиштето вели дека одговорноста треба да се бара во општина Велес. Градоначалникот Славчо Чадиев вели дека причината за вакво нешто е тоа што на објавените конкурси не се пријавиле кандидати со соодветно образование за тој предмет. Објавуваме општо за сите кадри што би требало да предаваат меѓу другите и во албанската паралелка. Нажалост се судруваме со тој проблем да имаме недостаток на кадар, меѓутоа очигледно не сте добро информирани дека ние со тоа судруваме и во подржните училишта кај што се изучува на албански јазик. Бидејќи не се јавуваат професори кои би можеле да предаваат, дури имаме, се ангажираме и луѓе да доведуваме од Тетово, од Куманово, ние што сакаат да предаваат и што им обезбедуваме дури и престој. Чадиев одговорноста ја префрли на Министерството за образование и како што вели, тие треба да го решат проблемот. Министерот за образование Пиштар Лјутфиу вели дека овој проблем ќе се реши откако ќе се формира нова влада. Тој додава дека поради изборите не беше возможно да се објави нов конкурс. Сигуриш тоа паралелите цилјат. Учениците од албанските паралелки на средба со директорот се согласија да се објави конкурс и да се стори се што е можно да се најде соодветен професор за конкретен предмет. Не можеше да се отвори конкурс бидејќи имавме избори и оставивме тоа да се реши по изборите и изборот на новата влада. И министерот Лјутфиу се пожали дека пречка за изнаоѓање решение за овој проблем е политичката криза, бидејќи како што вели нема одобренија за нови вработувања од страна на Министерството за финансии и антикорупцијската комисија. Додека учениците и родителите албанци чекаат решение, од управата на училиштето вела дека на претходните објавени конкурси не се пријавиле професори албанци за предметите физика, хемија, математика и други, а имало кандидати со друго образование и квалификации кои не ги исполнувале условите на конкурсот.